Поздрав, фамилио, јас сум Никикс, добро сте во ново видео. Денеска, луѓе, гледаме дистрекот на Ставре што го направив до пред една година, две можда имам веќе фатено. Така да, луѓе, денеска ќе го гледаме тој дистрек, но пред се поздрав до овој човек, да знаеш и ти да си поздравен, само долу коментирај со хештег НикиксФем, најака фамилија во Охрид и пошироко, значи секој ден растам со мускули, ви, какви мускули? Такви немате, бака прасе, бака прасе мој да го вака само да му направам. Као луѓе, што беше поента од овој дистрек пред да го слушнеме, а ви објаснам како тој настана, што настана и како настана, затоа што повеќето од вас сигурно не знаете дека му имам направено дистрек. Уште на мојот канал, мојте да го погледнете, мислам, кринж ќе фатите посекако, и од ова видео фаќате вие кринж, ама добро. Како настана тој дистрек? Пошто Император и Джиброс беа тоаш тренд тема со тој дистрек едно друго, и ние бевме во типот, ај ние кул да испадниме едно друго, а добро, јас испаднав на крај поголем кринж и од Ставре. Така, и шо беше као, ај да направиме дистрек еден помеѓу друг, демек ќе се скараме ова она, и испадна демек Никикс му прави дистрек на Ставре. Ставре требаше да ојде на некое место, а јас за тоа време да средам демек дистреков и другиот ден да ставам. Јас бев во типот на, о, го турив, го искинав едно друго и после два-три дена сватив дека е буквално кринџара тешка. Ај сега да слушнеме. Там, там. Најако овде дистрек кај што пишет буквално, не можев тамнел да направам и ова исто, ова е истава слика, ја ставив како за тамнел, са како за слика на почетокот видео. Океј. Да намалам малце, заш кринж ќе ме фати. Слушајте се, слушајте. Ти мислиш дека сум расипан, но тебе ќе те искинам. Ти мислиш дека сум расипан, но тебе ќе те искинам. Што беше овде најака работа? Ти мислиш дека сум расипан, но тебе ќе те искинам. Јас тоа но тебе ќе те искинам, наместо ефект да си ставам на гласов, јас сам си го направив тој ефект. Она, знаеш, го направив малце погруб. Но тебе ќе те искинам. Бу! Искинам. Викаш дека од YouTube ќе земам пари, но утре ќе земам долари. Сега те искинав на лице места, душата ти ја земам сместа. Мислиш дека си подобар од мене? Ела да те решам, а не во самп бедете. Океј, што е овде? Ела да те решам, а не во самп бедете. Самп е игра стара многу, или пак и Сан Андреас, како и да ја знаете, GTA San Andreas, самп мултиплеер, да мојте да играте со деца. Добро, сум од 21 век сте вие, така да ќе сватите. И што беше цела оваа работа, овде? Бев во типот, затоа што игравме трки порано и снимавме уште трки, и ги имам сите трки на овој канал. Така, и беше во типот на, знаеш, ме тепат во секоја трка на GTA San Andreas, и јас да бидам као демек, а не во самп бедете, туку ела да те решам во живот, сваќаш, демек со бокс меч едно друго. IQ 69. Бедете. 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 Колку се овие лошо направени. Океј. Сместа. Сместа. Знам сега дека те оставам без борој. Без борој, но утре ќе останеш расплакан под борој. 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 Тава, не, нема. Знам сега дека ќе правиш реакција, но утре не е за фрканција. И накрај испадна од се дека тој не ни ми направи реакција, а не ни ми направи дистрек на мене, беше во типот на, а јас не знам толку убаво да го направам, јас немам ова, она, и накрај ме заеба. А сакаше фейк драма. Океј. Те откинав со една рима, можеш само ти да ме ладиш со клима. Викаш дека од YouTube ќе земам пари, но утре ќе земам долари. Ова е буквално најјакиот дел, реално, реално ова е најјакиот дел, она. Викаш дека од YouTube ќе земам пари. Вау! Многу, многу јак. Ова ми е најјак дел, ова како рефренче едно друго. Ти си ладен како мраз, кој ти викаш дедо мраз. Што беше овде цела поента? Го правевме назима, мислам, ако не се лажам. Го правевме назима ова, сеќаш, ова како некоја мини драма. И го правевме назима и шо беше цела поента, демек, ај да направам нешто зимско, да испадне демек кул едно друго, а сега сваќам шо сум мислил тоа, бро. Дедо Мраз. Дедо Мраз. О, каква трепкета овие. Сега те поштедувам лесно, но крајот ќе ти дојде многу бесно. Што е најако, имат сериозно добри дисои и имат многу јаки рими. Ама, не би, она, знаеш, не размислуваш тоа шо и како снимаш и како снимаш. Бесно. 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 О! Океј, океј. Да се изветреме малце, јас мислам, затоа што после овој кринж мислам дека ми се смее цела Македонија и пошироко, буквално. Да, луѓе, тоа би било тоа. Лајкнете, сабскрајбнете се, останете Нигикс во најјака фамилија во Охрид и пошироко, а ние сега со тоа видео и р па па и р.